Тоа треба да биде наша мисија на живење. Вие треба да екзистирате веќе во енергетска ефикасна средина, значи домот веќе треба да го направите енергетски ефикасен. Затоа јас велам овдека сега и протежираме одредена идеја да енергетската ефикасност не биде застапена само во електротехничката, машинската и градежната струка, него зошто тоа не би било во угостителската, во здравствената, во шумарско-дрвопреработувачката, во сообраќајната и така натаму, затоа што тие деца се идни граѓани на ова општество. Значи, тие деца треба да творат со таква мисија на енергетски ефикасни граѓани во државата Македонија. Во образованието не можете да ги видите резултатите сега и веднаш. Резултатите наши ќе покажат овдека колку добро сме направиле, кога веќе генерациите ќе излезат, кога ќе се види нивната поголема адаптибилност према пазарот на трудот. Затоа јас пред малку, кога реков менување на целокупниот концепт, ние од овие нови наставни планови програми го воведуваме учењето преку работа кај работодавач. Значи, каде што учениците, генерацијата која што ќе стигне трета и четврта година, ќе мора по еден ден да проведе кај работодавците. Не ќе биде едноставно, знаете, и од аспект на работодавачите, и од аспект на средните стручни училишта, ама мораме тоа да го направиме, затоа што сакаме да промениме ситуација која што ја имавме да се обвинуваме. Ние бевме обвинувани како образование дека не продуцираме кадар и ден денеска. Вие знаете дека такво нешто постои, дека не продуцираме кадар кој што се за потребите на стопанството. Од друга страна, образованието вели, па што правите вие како стопанство, како компанији за да добиете квалитетен кадар. Значи, од таа некоја ситуација на обвинување, ние како Центар за стручно образование и обука, се стремиме да промениме во состојба на соработка, на колаборативност, на оперативност и на решавање на проблемите. Проблеми ќе има, меѓутоа во треба да го трасираме патот по кој што сакаме да одиме, а тоа е на целта на сите нас.